Значи, застани, бе, стварно не можам повеќе да трчам по тебе. Ич ме немаш извадено во јавност, само на други некои места излегваме. Едно раче барем да фатам, едно стори дај објави со мене. Како не? Сите сторија ги вадиш, мене довде ме клаваш. Ајде, молам, дај не барем кој знае шо, за рака да се фатиме, прошетаме како сите други. Е, да, бе, за рака, кој шета за рака? Абе, сите шетат за рака, само јас и ти не. Те молам, еве, ако не ќеш вака тука, ај ќе одиме сред езеро. Како ќе ме однесеш ти на сред езеро? Е, сега ќе видиш. Еве со шо ќе одиме сред езеро. Те бендисва? Да, убав е. Е, па мое, е, па го купив, за нас. Даноци? Да. А сега даваш раче, а? Не, не се шалам, не се лути па ти одма. Убо ти е? Да, многу. Мило ми е. Знаеш, Маци, јас може сум напорен вака, ама мене навистина ми значи во јавност, барем едно раче да ми даеш. Да ги чита некој пораките што ми ги пушташ, ќе рече дека не можеш да се одделиш од мене. А во јавност ти како да се срамиш од мене, бегаш. Тој твојот, што може повеќе од мене, тој едно парфемче ќе ти купи, јас сет обетки. Тој кола една каква таква, јас одма тебе џип. Ај сега да го видам, нека купи поубав глисер од овој. Маци, види, авион. Авион? Ама, аман, Маци, стварно ја претерваш да ти кажам. Авион!